Radu? Ne. Nisam deka se nalazio pravo kako treba. Ena. Novo je meka zelena. Не зјаве го викаат место во тепих. Иначе се наоѓаме на река Бистрица. По познато место под мостот или го викаат местото тепих. На тоа место обично се собира трева. Пред месец-два тука немаше некој квалитетна трева. Ама тоа јадеше на леп. Сега се оглед на тоа дека има убава трева. Треба да даде добар резултат. Значи има долги промени. Онда е Радоан ќе седнеме се около. Едно по едно да ги изцедиме убаво. И да ги спакуваме пошто ќе ни треба, имаме другари и за Дарко, значи нешто сум собрал, значи не се собира волку многу треба. Ја собрав од повеќе места, повеќе нијанси, тие се сите скоро слични, меѓутоа некои се помеки, некои се поостри, најверојатно тоа што е оштро ќе се фрла. Уф, напорна е оваа работа од 5 сат сабајле, Радо. Ама ние од колку сме станати, од 3? Е, ова ни е наша Скопска. Гледаш каква е острова. Не, па нема да ја пуштаат вода на колуди. Ја рокаат вода до даска на нас рибари, ни смета се. Та е? Ова е наша, от тука, ама треба да се исцеди. Се ви какви конци излегуваат од неја. Колку може поише, зашо ќе ја фати топло и ќе скапи. А ја тамо пошел на брзина, собер. Младце ми е језиво место, сам си на сред река, фучи вода од сите страни. Да, зуи. Ама нема везе, не, плитко е. Чим се наше тука треба, мислам дека ќе јаде добро. Оваа треба јаде мената. Не ми е испеглана, шо викаме, ама цели прамени имаја. Ја овие прамени, значи цели. Сега виш како се кине, колко е мека. Нема трава, нема бедаре трава. Ако не си стане сабајле да се собереш. Но собрал само ќути трае. Прај финти некој. Чиња, чиња. О, чиња, они фа собира трева, да. Е, ова Вардарска, гледаш каква е. Има нешто и тука добро. Е, ова е од сера и беше остро. Што е интересно, оваа трева кој ќе отстои радован еден ден, станува мека. Дали дека е добро исушена. Ама таа нема да ја мешам со ова. Чекај да ја спакувам ова. Сега, видиш како сме модерни. Бебешки ве пешкири. Ќе ги виткаме. Бебаре, сарма имаме. Свири. А даро, мора да се чува, значи, дека таа треба. Мора ова да се набие, да се среди, да се чисти. Виш на таа треска. Виш, убава е. А ова е, таа што ти викам за налепенец, пошто од лепенец. Еве како се, ова е многу интересна треба, ова е смрт треба за бојник. Али на лице место се вади, еве, гледаш колко е мека. Мека е и се врзу едно мало праменче, тенко, ама дури таму и со кал. Шо поише може да има, значи она може да има у себе кал, шо поише кал, има глих како се кине, како вуница. Али стои на јадица, еве. Тоа се најубави прамени и тоа се долги реси во вода. Е, Радован, сега доста зборевме, оди ја фатиме некоја мрена. Па да се фалиме после. Тоа Радон, ја овде све сум шпатал. Лево, десно, десно беше, лево беше. Право ли беше, вамо ли беше. Убива од рипање, човече. Ето скокна, че ви? Видја ке скокна? Каде? Ето, шо рипна? Може бојник да беше. Крупно беше? Ува. Ува, ува. Ова е место за бојници. И за мрена е такво е место. И горинка. И... Грам и пол тапа да е сега. Грам и пол тапа. Ќе биде смишки. Владо вика е будали 5 грама, бе, 7 грама тапа. Ај, цвано, потешка спрема кој ќе ставиш, многу е полесно ловењето, ама па некојаш не зима. Кој како си е навикнат? За да дојеш до риба? Ако си почетник, можеш да си користиш потешки спреми,
за да добиеш осет кај е дното, на која длабина е, кој закачки се. Со енескопија. Да. Да. Со потешка спрема многу поедноставно се лови, затоа што поточно се одредува длабината. И кога јаде на слободно, многу по-добро се постигнува тој ефект. Меѓутоа, кога се работи за крупни камења и за, да речеме, потешки терени, кои што има закачки, со потешка спрема само ќе си имате проблеми, ќе кинете тапи и така натам, и така натам. Така да има комбинација, зашо е лесна, зашо е тешка. Последно време сум приметил дека на помирни места, добро е да му иде слободно и не мора да биде оптоварена спремата. Ќе користам некои јаки водици, како и проши пут, ќе дам на мустат ковани, иако не преферирам јаки ковани јадици, меѓутоа јаки се рибите и доаѓа до исправање на јадицата, а тоа не сакам да ми се деси денес. Иначе, за тие што не следат, значи, ние се наоѓаме на река Бистрица, омилена река за многу наши спортски риболовци, рекреативни риболовци, затоа што самата река изнудува големи задоволства, значи со големи риби. Ова е едино место ја што го познава вака, каде што може да се улови дневно многу капитални примероци на мрени, кленови, бојници. Е, оно што е интересно, од некои колеги од Грција, кога сме разговарале за речна риба, они се гадат од вакви места, најверојатно нормално дека имаат и море, морска риба се научи да. Пошто тука се менува од плитко, иде во глава. Ја нападна, виде? Во натапата? Ти се пушти на тапат? Да, ме да видиме сега дното, малце да го испитаме како е. Виж, брзо ми ја зима, значи некои закачки треви, евентуално та треви се или некој крупен камен. Оваа река, уште не сум наишол на некој крупен каменјар, претежно се некои чудни, некои глиновити терени, меѓутоа има и песокливо е доле, и камен, ситен камен. Покрупниот камен е, па може да и овде ека пова, како што изгледат виједжи. Таму е под лавок. И више не закачува толку ме. Добро. Малце да ме спуштам и да врземе од оваа магична трева. Длабина најдовме. Длабината значи исто е многу битна за кога ловиме мрена, војник, па и сите други риби кои ги ловиме, треба да бидеме на дно. Под дно да се движи самиот мамец. Ева од оваа магична трева се. Ако удри, мада уште не е уште доволно разденето, да речем. Негде се очекува риболата да се активира после 9-10 часов. Сега е може би и во самите длабини, канали. Значи, ја овие места ги имам само научено исто, пратејќи ги YouTube каналите. Колеги, значи, постирале и оставиле, значи, некаква трага, еве и ние со нашата емисија. Чим ги доближиме овие места, како изгледа, значи, една трева за мрена. Нешто ќе се скине, нешто ќе остане, па ќе допуниме. Обично тоа е нешто така. Уште улет се скина тоа едното. Ама да, така беше. Ќе биде ли на прво? Па не знам, оваа трева е негова и би требало. И би требало. Рано ме се треба. Ооо, добар. Тоа не е лош. Голема му јадица, но ај само за мрен. Па добар е, Рано. Машала. Се извинувам, машала не е машала. Не е нашала. Да го ставим мрежа, а? Така, после ги пуштиш. Да, крек. Крека. Што ме мучиш време да ставам ја ова? Знаеш дека сум ја антимрежач. Антиваксер, антимрежач. Левачка работа, обратно ставам. Како го ставаш ова? Обратно, левак цел живот си останам. Река чудесија. Наводно глинава била,
od samite praske. E, i ova strast se spodelja na sovet. Znači, buđo sam lep nikako. Ne, a? Ne. Mi kaže lepo, stari ribar, ja sam fenomen, nije si go fenomen, ali. Na devar nogu. Buđo sam lep, nikako. Može da ti, da ne ti pipne riba. Ne znam što ću. Ne. Ti imaš znanje da li te... Tako je zbruo, tamo imam ja faćeno i na... I udir. Dobro, na devar. Na devar i... I na dream. Na dream, da. Ali buđo sam lep, treba se izbjegao. Mi go imat, kaže ono, po stari ribar, ne, vi kako mu steć, buđo sam gotovo kre. Če počne se, jak je pađeš na lep, dodeka dogre sonce tu go, da. Da na treba. Pa posle ga se svrtimo na treba, malce ga prosjetame, pa ga barame mrenite nekada. Ima mrena na ovaj teren, uzima i mati izvadeno dečkino, onda dole nas pava. Imam videno, či ta godina, nije bedme, dojde jedni dečki rekao, abe, ni gubivme, vi ga mrenive tuka, gubivme, kako vi gubivme. Abe, vidi, sve je to moment, ne znaš kaj će legne. E, može i novije mali pijavišinja dudira mrena. Da. Ovo to je mnogo dobar mamec. 100% i bojnik i sve može biti. Na ovije? Da. Gledaj koliko gima. Aj, karma neka ide. Na njih može da zema na svekaj rak. Sam vidio na mali pijavišinja na Vardar kod dete. A bi mu se trese raka na čovjeku ne može da je otkaći kukava je golema. 3-4 kilo mreni. I to pred nas ben, ne ovako da vlagaš do pupak. Eto, Vardar koliko ribi imaš. E pa za to bi radom, evo ki, gledaš, ima mnogo, možno i da jade, a, čovjekeš. Može vredi da se proba. Evo, pet topki. I će probam sa tvojama, može? Ali, čekaj. Poblisko samo. Vidar, vidar je majstor, radovan, kako, sako, no malo je. Upa, malo, pa mora li da gdje šlapam, ako je malo, malo. Ne mora gdje šlapam. Nagradi, zato i gdje promažuvam. Gledaš koliko je činjelov, za da se fati novi činjel, gledaš koliko treba, pa na dolna budu. Aj, se lizga. Ko sjajden. E, gubiš vreme, da sve kima fuši tri ribe. A sve za ovde treba potenka jadica. Ova jadica ne mu da da se hvati. Ovo mu je kruta i nekoliko puti udri. Mu je popuštiv i uvati. Znači, ova jadica je čingel jadica. Znači, ja nikad ne koristam vakve, ne. Za nija mreni, boga mi treba. Pošto je težina. 3 kila mrena. Znaš kaj? Aj sad imam pak. Na krmo dobro. Dovidje na krmo? Da. A mi udri nekoliko pa tu. Moram da smenam. Moram čingelov da go smenam. Da stavam potenka. Igamo kada? Da. Ovo je propastio. Mislim da dojde neka pokvalitetna serija pa. Ama... Po druga serija dojde se tije pokvalitetni. Tamo nije pa ostane na isti. Ova si smo. A ta pokvalitetna malce podevenka. Gdje se još je odmah promjena, dang. Što vikam ja, treba uvijek i da znaješ i da menjaš i da razmišljaš pri volu. Gdje, prva ruka, dang. Ako gudi mi se, a čudri sigurno, da? Ne.
Eto. E, Radovane, hvala ti mnogo što mi... Moram da ti sugeriram. I sve kako je ličeš, šta? Sve, nadolje. Ha? Nadolje, treba na gore, man. Mislim, slapa me, ovdje ne treba se slapa riba, te i ove klembe. Hm? No, gledaj. Klen, klen. A mi nešto da se fajn. Mislim, kako je zalapa. Samo ja sam uzatio što ih stao obratno. Nije kako te vidio za mjeknja mrinite kako ih stavaš. Obratno. Obratno. Da, obratno je to tvoj. Ne, moj be obratno. Pa ne znam, će mi se lizni be ako je stavam regularno. A ta obavina da, da ih naredi suha na kamaj. Langom, langom. Pa i dobar manjik ne jelo se. To je ne dobro. To je riba se, znaje. Odmah se gledaš što je riba. Što ne? Ne li rado? Pa neko je kleni. I sad ovako vadiš ti kleni, ovdje jednačka štuka. Wow! Ti udira na kleno štuka. Dve u jednu. Bojnik je dobar, ima novu sebe. Zdje, i ovaj fatan pa za dom na lutku. Što je? I, piraj. Ovaj bojnic. Ovo šlapanje. Mudri pa šlapanje. Ej, vidi, vidi. Ali zna on kaj da se krije. Diva riva noće. Vidi se da. Kao brod. A to ne je malo. Uff. Не се префаќа. Абе, лева скала. Немој да си лева. Све прај шо ќе прај, само немој си лева. Ќе се мучиш цел живот е овако. А како ги ставаш на обратно? Да чврти се глава на ово или се баваш? Не, бе, чекай, овака ми е посилно. I vikam, ja znam. Da izbrojam da li ima dovoljno perki, da nije neko je fališo. Ješ uvoja zdjela na krma? Ja, ovo više je gotovo. Ja mu dam da mrne, be. Male. Zato je gdje, zato je hitro mačka. Čuri tu. Klijen čuri. Ali ovo će upušiti, da ne, ovo mučimo se. Ima vreme da poraste. Vidi, puno je suhi. So, prvo. Više malo ljepši će mu staviti. Smo stavili malo ljepši. Odmah će ja zeme bojnik. Pogoljamo. Kle. Povnatre mi je krmata, zato go promašu. Znači ga selektiraš, a? Koji kako sa? A nekoj majstori vi kad se ja gledaj će ti fatam klen. Gledaj se ja će ti fatam, e ja do toliko nesu. Ja znam što je kilnići. Obično ima situacija koja promašivaš, često, mislim, često se slučaje, koja promašivaš jedna, dva pati, na malim dubina, 2-3 cm. I odmah će daje rezultat, polesno će ja primetiš kako udira. Ama ete, gledaš, pusto mu je spuštio 5 cm. Ne mi udri bojnik, samo klen. Što može da vlije? Pa nekaj, sitno. Sitno, se vrti. Klen, samo klen, klen. Se navrte klen na kama. Do samo. Te, puštiš potle sve. Dima što da puštam se samo. Izbanjara. Izbanjara je. Fina, mesto ovo je ludno. Ludo. Na kama koji se navrti riba. Daj ga promašu.
Da, daj ih promaši. Krcka, krcka. Ima li ve nešto pubo? Če mi se ovo? Pa kleni. Klen, dojde i klen. Vidi, bucki. Na ružno pače i kje jade vojnik. Može im rena kje ne udri. Na lep, to je šo brkame. Klen, klen. Evo, krek. Vidi, Radovan, kako dojde na krma majkom. Чудна работа, а? Сега рака ти вери. Да, да, он доаѓа така на крма и знае да ја... Чудно клено толку. Да, да, клен, да. На нова крма доаѓа клен. И се задржа. И многу јаде, да. Може да фатиме само клен цел ден. На оваа крма се задржува, да. Но на растурената се плаши. А на оваа стои. Ќе дава, ќе дава. А, не може да те гледам така обратно. Пикни го обратно. Слушай. Виж како сакаше да ми риби на тоа? Ей, не. Е, вон ма се прекилаш. Колку време помина? 15 минути. Нешто збрка. Виде до нас така бе. Ја не знам која пајче ќе ги менјаме, а? Не знам какви имам земено, Радон. Имам земено две кутии, ама не знам што имам земено. Знам дека... Прши бут беше уште една торба, викам, ај не, аз имам торбава, само една кеца. Па што ебе се носиме со опрема како да сме космонаути, не ривари? Комбинезони. Спремни, кер че треба да се земеш. Опа. Еве Радоано. Душа ќе ме земе. Јадица. Шиска. Уста. И у. Нога. У лева нога. Не му десно. Че иде у десна кривина многу. Еве гутри. Ева го. А? Готкач. Радоване, што е, браво? Жапчето? Значи, преку уста за една нога, ова е маце поголемо излезе, тоа не удри по суво, се става олово, спрема водата да иде на валкање, значи полека-полека да му се влече и дубината се дига многу повеќе него тоа што е. И нема промаќе. И така, помалце ме мрдаш. Сака да му стои. У место скоро. Да? А, да. И му ја држиш. И на рака го сечеш? На рака. Бам. Ева го пак утре. Ева го. Ева го. Жапче, ооо, види го, види го, види го кај. Опа. Од поситните ово, а? Да, нешто мислам за плетка горе. Од поситните, а? Да. Од помалите. Ама добро, веќе има. Демонстрираше све. Денес све сме пробале, на све. И докажуваме дека оваа река може на се да се, да се лови. На се може да се лови. Тоа е. Ти да ловиш, ја да идам горе да се соберам тоа воблерите да си донесам. Да.